постигање логично проникнување во она трансцендентално нешто надвор од нашето јас. Ти се мамиш, Леоне. Со представата Глембаеви, прилепските актери го значија стартот на 30-тото јубилејно издание на фестивалот на Камерен театар Исто Шишко во Струмица. Во 6 фестивалски денови во официјална конкуренција ќе бидат одиграни 9 представи од домашна, но и продукција од соседството со околу 30 актерски остварувања. За единствената награда на фестивалот ќе одлучува меѓународно жири, предводено од минатогодишниот лауреатат Звездана Ангелковска, која вели дека ќе има тешка задача. Колку што можев да видам, значи секако мојата и нашата задача на жири комисијата не е за селекцијата. Гледам дека оваа година, фала Богу, не е како минатата, кога пандемијата беше и кога секако дека програмата беше на некој начин лимитирана од некој аспект, но еве годинава полека почнува исклопена и некој од представите ги знам, сум ги гледала, што се од македонската театарска сцена, некој имаме нели кои што се и гостувања и од надвор од нашата република. Така што е секако солидна програма, нели? Тоа е од оваа година ќе видиме и струмичката, и не само струмичката, и останатата публика која ќе го посети овој фестивал. Многу интересно што ќе види што се случувало овие години, нели? Не е само за туку како вид на представи, како вид на театар, да видиме каде сме, што сме. Некако ете почнува тркалото да се врти и дај Боже да биде се во ред во овие невремиња што беа и да се фати оној теки, да имаме што поголем број на продукции, повеќе средства, се разбира, материјални, затоа што знаеме дека е тешко, тоа е најбитното. Да, каде е потешко? На штиците што значат живот или сега на председателското жири столче? Знаете како, на штиците што значат живот, тој што си ја сака професијата, колку да е тешко, ја сака и му е задоволство. А ова, кога лично јас кога сум во жири, е исклучително тешка и одговорна задача. И секогаш имате она мисла дека никогаш не може да се доделат наградите на сите, дека секогаш има во потесна конкуренција. Дали секогаш, тоа е и судбината на уметника, дали секогаш во вистинско време ќе му се погоди и наградата, и улогата, односно и делото кое што го креирал. Но се надевам дека со останатите членови ќе се направи, обично и секогаш и избиваат на површина, нели, дај Боже да немаме дилеми и да биде сето тоа на најможен објективен начин оценето и најбитно е како публиката ќе ги доживее тие креации нови. Во чест на јубилејот, пред почетокот на фестивалот беше отворена изложба со фотографии насловена лауреати. Се работи за портрети од сите досејашни победници на фестивалот, направени за време на доделувањето на наградата. За Атена Бардот на македонското глумиште, уште пред три децени, токму на денешен ден, група ентузијасти и културни работници ја востанови одлуката за организирање фестивал на Камерен театар, кој ќе го носи неговото име, а ќе биде посветен исклучиво на актерот. Така и се случи. Веќе следната година во Струмица се случи првото издание на фестивалот на Камерен театар Ристо Шишков, кој со текот на времето прерасна и во меѓународно. И така, година по година, стасавме до овогодинешното јубилејно 30-то издание на овој фестивал. Убава причина за огромна радост и огромна гордост. Пред нас почитувани се 6 фестивалски ден. Пред нас се 10 камерни представи од театарски колективи од Босна и Херцеговина, Косово, Бугарија и Македонија. Пред нас се бројни актерски креации кои ќе влезат во трката за единствената награда за високо актерско достигнување Ристо Шишков. Фестивалот Ристо Шишков годинава чини околу 1.300.000 денари. Од Министерството за култура за 50% се скратени парите и добија само 750.000 денари. 600.000 денари додели општината од каде се очекуваат дополнителни средства.
Наградата за најдобриот актер чини 1500 динари со златен медаљон со ликот на Ристо Шишков.